Жителите од приградската населба Три Чешми бараат амбулантата повторно да профункционира. Велат дека имаат огромна потреба од матичен лекар, но и медицинска сестра. Добар дел од местното население се стари лица, па само за обичен преглед или инјекција мора од својот скромен пензионерски буџет да издвојат минимум 200 денари. Лекар ни треба, ама амбуланта и лекар немаме. А би требало да има. Сега, вистина, може на лекарите да не се вплути во тоа, али државата треба да субвенции да му дават на тај доктор да дојде што ќе работи тука. Овие луѓе сите што дојдат, сите тие неделно по 2 пати одат за град. 2 пати. Амбуланта доле јебе се спремано саком паком. Неќе сестра да дојде. Тоа јебе одено у медицински сестра да дојде и за инекции и за апчиња една мала аптека, најосновните лекови што се тие, што викалте, најосновните, ајде да ги имаме, тоа е подобро. Во 2010 година во населбата во која живеат над 2000 жители беше отворена амбуланта, а здравствените услуги од тогашната докторка ги користеа и жителите од селата Кривидол, Врсаково, Судик и Сарчиево. Подобро не беше, кога имавме лекар. Имавме, не дај Боже, се удреш, прст, глава, одиш на преврска, инекции ти дадат. Бараме сите членови на селото што се, да се пријавиме кај патечен лекар, да не биде еден, да може да биде туку у селото со медицинска сестра, се. Немањето на соодветна здравствена заштита е хроничен проблем со кој се соочуваат многу села, но и цели општини од Источна Македонија. Карбинци, Чешиново, Облешево со општините кои не најдоа соодветен механизам за решавање на овој горлив проблем.